сега кога веќе почнав со терапијата за мојата транзиција за промена на пол, со хормоните, нели, да ги зимам, и кога ќе ми вградат путка, и ова, и нели тогаш ја ќе се викам Сашка, нема да бидам више Сашо или Сашенка, ќе видам тоа, ќе одлучам кое име ќе го земам. Е, сега ме интересира дали кога ќе го сменам името, пример кога ќе станам Сашка, дали тоа име ќе ми биде само за надворешна употреба или и за внатрешна и за надворешна употреба. Или оние поблиските уште ќе ме викате Сашо, нема да ме викате Сашка. А официјално ќе бидам у документи Сашка. И дали имам право, на пример, за овие поблискиве што се кругов околу мене, пријатели, ова, дали имам право, вие ако продолжите по некоја инерција да ме викате Сашо, да барам од вас да ме викате Сашка? Тоа ми е голема дилема. Ги молам секој што е стручен по оваа проблематика, лекар, психијатар, што да е, овој, да ми го објасни, пошто ова ми е стварно една дилема. Па и вие, мислам, обичните Facebook пријатели, мои пријатели од Facebook, смртници, го почитувам и вашето мислење. Тоа, овај, е, сега, ме интересира уште една дилема имам. Дали ја утре кога ќе ја завршам оваа хормонскава терапија, кога ќе ми пораснат гради џо Моника Белучи и кога ќе ми вградат путка, и кога ќе потпишам дека сум Сашка, и кога ќе ми дадат лична карта дека сум Сашка, овој документ, дали тоа значи дека утре ја ако случајно, не знам, ако ми се подобри нешто у глава дијагнозава, дали ако утре пак посакам да си бидам Сашо, дали може овој договор да се искине претходно дека сум Сашка? И да се викам Сашо, не знам дали може тоа да се смени. Ништо, сега ми текна, џабе ја ако го искинам тој договор кај што сум Сашка, која више ми го отфикариле, тоест имам путка, што си правам ја, барам со памет. Нема везе, само за ова, ајде одговорете ми, ова другово мање више, уствари па може, како ќе бидеш Сашо ако ти го отфикариле? Проблем. Него ај одговорете ми вие за ова првово, тогаш ова, дали ова имево ќе ми важи и за внатрешна и за надворешна употреба или само за надворешна употреба, а овие у блискиов круг, поблискиов круг и понатака имаат право да ме викаат Сашо, ете тоа. Иначе, што да ви кажам друго, помалце сериозно од ова, од овој сега проблем што ви го кажав, е тоа дека кафе следната година у Солун тешко дека ќе пиете. На Скиатос, Миконос, Газос и останатите острови наредното лето тешко дека ќе стигнете до нив. Зашо не е добро, брату, а? Ич не е добро, а? Не е добро. Не е добро, а? Она што го зборев пред неколку дена, морам да ги кажам овие работи, нека бидат некаде чисто запишани, затоа што кај нас не се збора на овие теми. Значи, плановите за инвазија копнена на НАТО силите врз Русија биле многу реални. Оние мапи за рутите по кои што би се движела војската и од каде би полетувале авиони, од кои носачи на авиони, од кои бази, очигледно биле точни. Последната изјава, тоест последниот потек на Путин исто беше недвосмислен. Протера шест дипломати од Велика Британија под обвинение дека се нивни шпиони, ги откри нивните идентитети, им ги врати назад, но не е поентата во протерувањето на дипломатите, ова беше протерувањето на англиските, британските дипломати беше порака за Соединетите Американски Држави, а таа порака што они требаа да ја прочитаат од тоа е дека сте на сантим до прекинување на секаква комуникација со вас. Оти треба да знаете дека цело ова време додека трае војната во Украина и сега дури и на руска територија, како и претходно години и децении, дури и во најтешките моменти никогаш скроз не прекинувала, освен во еден или два моменти кај што бил светот пред нуклеарна војна. Таа комуникација меѓу Русија и САД никогаш не прекинувала што се однесува до проблематиката со нуклеарното оружје. Значи, според тие договори што е за нуклеарно вооружување што ги имаат, должни се и едните и другите во одредени ситуации да пријавуваат кај својот соперник одредени работи што сакаат да ги преземат во врска со своето нуклеарно вооружување. На пример, кога сакаат да пренесуваат некој арсенал на нуклеарно оружје од едно место до друго, од една база до друга, они редовно си имаат комуникација, без разлика што може да бидат у војна преку прокси сојузници, преку ова, преку она, и во студената војна, и сега со Украина, примерно, тие одржуваат таа комуникација, значи се држат до одреден договор, и се додека се држат до тој договор, се додека ја имаат таа комуникација Русија и САД, тоа е добро и тоа е некаков смирувачка нота, таа комуникација, дека можеби до нуклеарна апокалипса нема да дојде. Но, ова што сега го направи Путин со протерувањето на британските дипломати, е фактички порака до Америка дека покрај онаа што претходно ја кажа во живо, кога им кажа дека дозволата на Украина да нападне со далеку овие далекометни ракети или ракети со среден дострел, дека фактички тоа ќе значи војна. Прв пат го спомена Путин зборот војна, инаку цело време зборува за специјална полициска операција во Украина. Прв пат го спомна за овие 3 години зборот ќе имате војна каква што не сте виделе. Што значи, тоа што го кажа се однесуваше на некои пошироки географски одредници и тоа што го кажа во множина. По протерувањево на дипломатите имаше една неотесана изјава и по оваа изјава што ја даде за, нели, дека ќе видат војна каква што до сега светот не видел, можете да замислите на каква војна мисли Владимир Владимировиќ. И после оваа изјава, после протерувањето на дипломатите, имаше една неотесана изјава на еден британски генерал кој сакаше да се направи многу храбар, па кажа: „Добро де, ни прети со нуклеарки, па и ние имаме копчиња за стискање и ние имаме нуклеарки, каде води тоа?“ И со тоа овој висок британски генерал всушност покажа дека за жал Западот сѐ уште не го научи психолошкиот профил на Путин, под број еден, и под број два, што е уште потрагично, она што сум го кажувал, Западот сѐ уште нема свест за феноменот наречен саможртвување, што е типичен за рускиот народ. Значи, тоа не се учи у школа. Тоа, да, се ствара со неколку вековна индоктринација, тоа се и менталитет, тоа се и гени, тоа е и све. Но тоа не се учи преку ноќ. Една нуклеарка на британско тло и една нуклеарка на руско тло не е финтата ко со законот за релативитет, на Ајнштајн, објаснет преку еден прост пример. Ја ја имам онаа работа, му го опнал и му рекол: „Еве ти го законот за релативитет. Ти ја имаш мојава работа у грз, ја ја имам мојава работа у грз, исто е, ама и не е исто.“ Е, ова е типичен пример. Една нуклеарка таму и една вамо не е исто е, ама и не е исто. А не е исто токму заради овој феномен на саможртва со кој што се одликува менталитетот на Русите. Што го покажале многу пати во историјата. Така што една нуклеарка на британско тло, тоа ќе значи таков хаос, таква паника. Затоа што овие Британци денес не се оние Британци од времето на Черчил, што го бранеа Лондон, кога Хитлер ги нападна со V1 и V2 ракетите. Не. Затоа што вие 80 години колективниот Запад гради цивилизација, да не го употребам зборот на што, ама ќе кажам цивилизација на первертити. Одамна западните држави не се држави во национална смисла на зборот. Одамна тие луѓе, генерации што доаѓаат млади, се такви какви што се, дојденци од разни места на светот и немаат такви конекции со својата нова татковина. Поврзаности, национални, етички, немаат. Вредносни, немаат. Да не зборам ред други работи, да не излезе, друга ми е темата на муабетот. Структура на, само видете им ја, на армија. Ми подзвони некој пријател, не се, ќе се јава. Како да ви кажам, она што е на другата страна, нуклеарка на другата страна, значи уште поголем пркос. Оти кај нив е менталитетот, ако треба бубашваби и корења ќе јадеме тие што ќе преживееме, ама ние нема да дозволиме уште еднаш ваша нога да стапне на руско тло. Замислете, она фашизоидна, која не беше таква, но стана фашизоидна нација, која што ги спасуваше нацистите по Втората светска војна и ги префрлаше во тамо кај нив, ги правеше научници, ги правеше високи функционери. Тие полошите што беа позлокобните ги праќаше по Боливии, по Аргентини, по Бразили, па тамо ги користеа за шверц на оружје со други држави, па пак по Втората светска војна преку тие бивши нацисти ја вооружуваа тајно Германија со оружје од тајно. Беше ограничена за вооружување, повторно доби овие забрани како што доби по Првата светска војна. И токму тие бившите нацисти кои што оваа држава ги спаси, после тоа многу често учествуваа у шверц на оружје од Боливија, од Аргентина, од Бразил за Германија у она време после војната. И ова треба да се знае. Да знаете зошто сега пак се повтори историјата и кој тоа им дозволи на германците да се паркираат во воена база во Летонија или Литванија, не знам, ова, на 15 километри од белоруска територија. Кој им дозволи? Мислите или мисла дека русите ќе дозволат повторно германска чизма да им стапне на тлото? Сваќате зошто е светот веќе на секунди пред нуклеарна апокалипса? На секунди е пред нуклеарна апокалипса. Значи, таа голема војна, која што е веќе на прагот, која што веќе сите ја гледаат, ја најавуваат, ја ова, значи, нема да биде конвенционална. Пак поради феноменот на саможртва што го имаат русите. И они не го научија тој менталитет или намерно се прават слепи, ради кои цели, стварно не знам. Ако е тоа целта, да го турнат светот, САД и компанија, колективниот запад, да го турнат светот во нуклеарна катастрофа, а ги знаат овие работи, е, онда стварно немам одговор зошто тоа би им одговарало, освен некој одговор што имам од некои стари теории на заговор за кои што неќам сега да ги спомнам, затоа што имам свое мислење за тие работи, но не го кажам јавно. Значи, истиот момент, ако не знаат, треба да знаат. Ако знаат, е катастрофално ова што го прават. Дека истиот момент, кога ќе се доближи, кога ќе нивниот обид за инвазија и пред да стигне до границите на Русија или на Белорусија, рецимо, истиот момент ќе имаат одговор на одвраќање, тоест нуклеарен напад. Внимавајте. Не значи дека тој нуклеарен напад ќе биде со тактички нуклеарни боеви глави или со тактички ракети. Пошто се погласни се наративите во тој некој политички свет, во некој, овој, во Русија, значи се повеќе се спомнува зборот Сармат. Знаете што е Сармат? Тоа е без конкуренција најопасното оружје на светот. Тоа е балистичка, интерконтинентална балистичка ракета. Зборот балистичка значи дека е таа ракета фактички преносител, самата не е оружје, но самата е преносувач на оружје. Тоест може во себе да носи на својот лет 10, 15 нуклеарни боеви глави со страхотна моќ. Со страхотна моќ. Досега невидена во историјата на цивилизацијата. Значи, ова не се работи за тактички боеви глави до 100 мегатони, него за нешто што е над тоа. Каде ова ќе заврши, не знам, ама знам дека не е добро, го коментирам, знам ви се овие досадни теми, глупи теми, непотребни теми, но ние и па као народ, па и по тоа сме познати, да ќутиме и да мижиме се додека злото не ни затропа на врата, е, кога ќе ни затропа, обично му ја отвараме вратата у 99,9% случаи. Тоа е нашиот менталитет. Гледате менталитет, какви разлики прави. Некој заради менталитет, заради тоа што имаат цврст менталитет, способни се да направат големи држави. Некој заради својот менталитет од мали, никакви, понижени, почнуваат да се шират, затоа што имаат менталитетот им е таков, амбициозни се, сакаат да се пробијат најдалеку што можат. Ама големи биле покрај нив, ама се туркаат, ќе пушат, ќе онадат, ќе прават, ама ќе се пробијат. Имаш менталитет на народи кои што им биле дадени држави на тацни од некои си предци, поради тоа што си го зезнале менталитетот у меѓувреме, го омекнале, каша го направиле, тие свои држави ги изгубиле или почнале да ги губат. Е, тоа е разликата. А дека не е добро, брато? Ич не е добро. Ајде.